Ќе замолам сега да станете. Имајќи предвид сите изведени докази во текот на постапката, предложени како од застапникот на обвинението, така и од одбраната, судот по нивната сеопфатна анализа во името на граѓаните на Република Македонија ја донесе следната пресуда. Обвинетиот Зоран Заев за кривичното дело примање поткуп од член 357 став 2 од КЗ се ослободува од обвинение, согласно член 403 став 1 точка 3 од ЗК, односно јавниот обвинител не докажа надвор со разумно сомневање дека обвинетиот го сторил делото за кое се обвинува. Судот со погоре накратко елаборираните докази, изведени на главна расправа и нивното детално и целокупно анализирање и непостоење на други вербални и материјални докази кои би го поткрепиле наводите на обвинителниот предлог дека обвинетиот Зоран Заев го презел дејството на извршување на предметно кривично дело примање поткуп од член 357 став 2 од КЗ, најде дека јавниот обвинител не докажа надвор од разумното сомневање дека обвинетиот го сторил делото за кое се обвинува, па донесе ослободителна пресуда. Трошоците на постапката согласно член 106 став 1 од ЗКП паднат на терет на буџетот. Јас се ви благодарам. Од страна на судот.